Благодарение на поддршката од Швајцарската агенција за развој и соработка, Министерството за локална самоуправа, Центарот за развој на Источнопланскиот регион, учесниците на овој регионален форум, Проектниот одбор за избор на проекти, денеска стоиме со конкретни резултати и изградена трета ламела во Домот за стари лица во Берово. Во моментот тече постапка за набавка на опрема, после што ќе започнеме со прием на првите станари. Домот за стари лица во Берово е единствената установа од ваков тип во источниот регион и зголемувањето на капацитетот за корисниците значително ќе го олесни животот на старите лица, но и на нивните семејства. Така, бенефит од овој проект ќе имаат сите граѓани. Задоволството е најголемо кога се задоволни крајните корисници. Во Општинската јавна установа за социјална заштита „Доктор Иван Влашки“ услугите се на високо ниво. Од нега и грижа до хигиена, храна, потребна медицинска помош и поддршка во секојдневните активности, а реализацијата на овој проект преку партнерство помеѓу Швајцарската агенција за развој и соработка, МЛС, Центарот за развој на Источнопланскиот регион и Општина Берово, ќе овозможи задоволство на нови 10 семејства кои веќе се на листата за чекање и едвај чекаат сместувањето да започне. Овој проект е од голема важност за жителите од регионот и ги исполнува стратешките определби за грижа и нега на стари лица во државата, а особено радува фактот што установата е во општинска надлежност. Проектот се реализира во рамките на Форумот за одржлив, инклузивен, рамномерен регионален развој и е со вкупен износ од 7 300 479 денари и е завршен во рок од 4 месеци. Истиот ќе обезбеди можности за нови вработувања, подобрување на услугите во домот со проширувањето на капацитетите, а бенефит ќе имаат и добавувачите и целата регионална бизнис заедница. Согласно договорите, сѐ е реализирано на време и според предвидената динамика. Радува и фактот дека сѐ што беше предвидено во проектот е заокружено во целина и сега Домот за стари лица во Берово станува реномирана установа со вкупен капацитет од 40 корисници. Домот за стари лица, Општинската јавна установа за социјална заштита на стари лица „Доктор Иван Влашки“, е установа која постојано расте и се проширува со изградба на дополнителни капацитети, успешно функционира и се одржува на принципот на самофинансирање. Работната група од Општина Берово уште еднаш упатува голема благодарност за успешно реализираните форуми до граѓаните на источниот регион, до донаторот и институциите од регионот.